Драга Маја, со вас секогаш е задоволство да дискутирам за зелена агенда. Често некогаш човек може да научи многу и оттука ви благодарам на репликата. Меѓутоа, знаете зошто загрижува целава состојба? Ние во континуитет имаме задолжувања, ги набројав, повеќе од 2 милиони евра за образование, по 50 милиони евра за земјоделие, 70 милиони за автобуски превоз, 700 милиони евра за еврообврзница. Не можете да ја разбиете онаа фама дека токму овој закон, ние сме во таква година, изборна година, се носи ова задолжување. Има време локалните самоуправи, каде што се навистина градоначалници на Социјалдемократскиот сојуз, за да покажат дека навистина се грижат за зелената агенда, а тоа не го направија. Овој закон само треба да ја сокрие нивното недомаќинско катастрофално работење. Благодарам. Бране Петрушевски ka fjalën. Бране Петрушевски има збор.